Шановни колеги, дојдени сме денеска пред судот во Скопје да изразиме нашата солидарност со новинарот Зоран Божиновски, кој веќе е 3 години изложен на судски прогон поради неговата работа како новинар. Ги подсетуваме судиите во Македонија дека нашата земја е втора во Европа каде има новинар во затвор. Прво беше осуден Томислав Кежаровски, сега е Божиновски и гласно прашуваме кој ќе биде следниот. Во земја каде новинари се затварат, таму е заробена и слободата на говорот и слободата на медиумите. Таквите судски постапки имаат за цел да ги казнуваат непослушните новинари и да ги дисциплинираат и застрашуваат останатите. Не сме тука да вршиме притисок на судот и да им кажеме какви пресуди треба да донесат. Тука сме да го кренеме гласот против неправдата. Божиновски уште е несуден, веќе помина скоро 2 години во затвор. Скоро 1 година во притвор во Србија и уште 4 месеци во Македонија. Судиите што одбиваат да изрекуваат притвор за политичари осумнишени за рушење на демократскиот поредок на земјата, а лесно притварат новинари, немаат право да се затскријат зад началото за независно судство. Бараме Божиновски веднаш да се пушти од притвор и да му се овозможи како на некои поранишни функционери да се брани од слобода. Ако не постои опасност политичари осумничени за тешки дела да ја напуштат земјата, тогаш уште е помала веројатноста дека новинар ќе ја избегне правдата. Инсистираме случајот на Божиновски да биде предаден на специјалното јавно обвинителство, затоа што нивната надлежност над овој предмет е неспорна. Секое одбивање на обвинителството да се предаде случајот ќе значи оневозможување на правдата и зголемување на сомнежот во јавноста дека некој сака по секоја цена да осуди новинар во затвор во знак на одмазда заради објавување на злоупотреби на власта. Ќе ја прочитам изјавата и на албански.